Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денеска снимаме SAMP, али не на New City сервер, туку на Dream World, односно на ДВ сервер. Дечки, значи ова е нов серијал на мојот канал, а тоа е ќе ги тестаме сите сервери што постојат во Македонија, односно попознати сервери во Македонија и новите отворени сервери ќе ги тестаме, значи ќе уклучиме чит, ќе одиме in game и ќе ги тестаме сите попознати сервери, да видиме за колку време ќе може да не фатат дека користиме чит. Така да, пред се да ви кажам, ова не е никаков хејт за Dream World и за останати сервери, значи правам нов акаунт од нула, го правам, значи, први левел и ќе пробам да видам за колку време ќе ме фатат ако користам чит. Така да, ќе видиме според овој серијал кој сервер има најдобра администрација и анти-чит, така да, сега може да започнеме со регистрацијата. Пред се уште еднаш да ви кажам дека ова не е никаков хејт на серверите, туку ова е тест да видиме за колку време може да не најдат. Така да, сега дури да се регистрирам и се гледаме повторно. И дечки, конечно се регистрирам, не пројде оној досадниот дел што е, досадниот дел оној што е кај РП правила што треба да се одговараат и слично. Така да, како што гледаме, моментално ми е уклучен читот, ми е уклучено све, е New City Dream World РП Македонија бета верзија, не знам зашто е бета пишано, нема везе. Читот ми е уклучен, моментално само што легал, не знам зашто не ми бараше да ги одговорам тие РП правила, само ме пушти да влезем in game, немам појма зашто, но сега ќе пробаме да видиме дали и за колку време ќе не фатат. Сега најдобро да земеме едно Фагио и да почнеме да возиме со спидот, па да видиме зашто, колку време, како ќе не фатат. Еве ќе земеме рент и сега за да го отвориме ќе мора мотор да го стартуваме и ќе се стартне, и го врти надесно и го стартне моторот, добро, супер, само момент. Иначе фейскем нема да има се додека не ми стигне на маска за телефонот, затоа што со друга камера не би снимал, затоа што многу е шит, односно не е убава камерата и го гнаси видеото, вака со фейскемот од телефонот ќе биде супер камерата, затоа што снима во 1080p, односно Full HD, така да, да не збориме многу, да почнеме да хакуваме све. А иначе и за микрофонот ќе земам поп филтер, али не знам кога, затоа што многу п, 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 п се слуша лошо, но се надам дека и тоа ќе го подобрам, па ќе биде све во ред. А сега може да почнеме да возиме со читче. А ова беше како почеток, мислам дека е доста, затоа што сега кај нив ќе пишува дека користам speed hack и ќе ми прават рекон цело време, така да сега ќе се возиме малце, односно ќе одиме на кај млекара, али овдека зашто нема ништо, не знам. Ќе одиме на кај хангарот, значи на New City кај што е хангарот. Еве како што гледате овде, ни се исклучуваат мапите, на други ова ти е, ова е Спајдер, односно сега ќе видите што е Спајдерот. Еве како што гледате, опа, гледате? И нема гаље. Тоа е Спајдер, а ова друго е на четворка што треба да го стиснам. Неќем да го стиснам затоа што ќе се телепортирам до некој рандом играч. А сега моментално можеме да стиснеме Insert, за да ни се уклучи HP хакот, односно да не може да ни се троши HP. И еве стигнаме до хангар, веќе мислам дека не треба да ни се рекон, што е ова, само да видиме, фирма е нека, farm shop, не знам што е тоа. Ајде малце така да полетаме. И ќе направиме следно, сега ќе стиснеме на F11. F11 ќе одиме телепорт и ќе одиме, ќе одиме, ќе одиме во Сантос. Сега за сега ништо немаме, сега ќе видиме дали ќе нападнуваат или не, затоа што до сега требаше да им дојде 5000 пораки за speed hack, за TP hack, за лажен кил, за 300 чуди и слично. Па ќе пробаме сега да влеземе у колава и да ја запалиме. Немате клуч за ова возило, значи имаме вака ако направиме. Ова е и F3. Неќе да се запали, значи мора да имаме клуч за возило за да може да го возиме. Е па сега малце сое биче ќе работи. Сега ќе се правиме дека сме се бугнали и слично. What the fuck bug, знаете, затоа што ни се рекон можда, а можда и не. Така ќе правиме демек сме бугнати и слично. И сега ќе се прошетаме уште малце и ќе почнеме нагло да користиме чит, да видиме дали тоа ќе не фатат, затоа што до сега како што гледам не фаќаат ич. Односно веќе 3 минути летаме со читчиња и слично и не фаќаат. Е, опа. Е, овде, ако не фатат, ја мислам дека тоа е со администрацијава супер. Затоа што до сега ова, ако го направиме на New City, ќе не фатеа, а иначе не сте натор, зашто тоа ми го пишува, не сте ранг бронзен и слично, а не можам да влезам околите да ги возам, а да може да ги влезам, да може да влезам да ги возам, ќе може да ги запалувам. Дечки, уште не не фатиле, важно ни пишува дека продаваат поени во Штип и Кочани. Но no hate, no ништо, може не може да не фатат воопшто, ќе видиме сега. Може јас сум супер читер, така да ќе видиме сега. На F1, сега ќе идеме нагло, F1, ќе одиме, ќе одиме коли, ќе одиме regular call, да спавнеме малце коли, мислам дека доста е, доста е, доста е, доста е. Сега ќе идеме и во Los Santos малце да направиме неред. Значи, доколку гледа некој на ДВ што игра, значи не е хејт ова, едноставно да видиме за колку време ќе успеат да не фатат, да ме фатат мене и односно другите читери како користат. Еве, како што гледате, веќе 5 минути се заебавам со чици, се телепортирам, се летам со сојбит и не не фаќаат, така да ќе видиме за колку време ќе не фатат. Следен сервер ќе биде New City. Исто така, ако гледа некој New City администрација, не е хејт, не е ништо, како што кажав 100 пати пат. Значи, едноставно ги тестам серверите, а доколку знаете некој добар сервер, односно некој почетен сервер и слично, пишете во коментари и не заборавајте лајк и саб, затоа што сега имам 1620 и нешто сабови и фала ви за тоа, а сега да одиме да се тпнеме во Лос Сантос. Да видиме само Лос Сантос кај ни е, телепорт и ќе одиме најдоброто, а тоа е, what the fuck, кај е ова? What the fuck, пропад, не го знам ова. А иначе сакав да идам Санта Марија Бич. Значи, едноставно сакав да тука да се тпнам и сега ќе видиме што ќе направиме, како што гледаме тука има некои коли, Кастел, некој таму Мастер, Крастел, дали ќе може да ги возиме, ќе не можем, што е ова? На рент да си земеме, добро ќе земеме, мотор да уклучиме и ќе пробаме сега па да возиме со спидхак. Мислам дека ќе не фатат веќе, но ако не не фатат уште еднаш, ова е what the fuck. Иначе ќе учиме и Спајдер сега, затоа што досадно е без Спајдер, еве, вака малце. Да си одиме. Досадно е без Спајдер, вака малце ќе повозиме и слично. Иначе Спајдер ви овозможува да возите низ згради и слично. А сега ќе го учиме малце и овие мапи, ќе ги исклучиме да се шетаме. Така да може тука малце спид да упалиме, Спајдерот ни упале, упале ни е. А сега и мапиве малце ќе ги гасиме. Да видиме што ќе направиме. Иначе, за ова клипче ми помогна еден мој другар за да симнам валхакот и останатите хакови што се за ова, така да благодарение до него, а сега може тука малце да прелетаме. Голема благодарност до него затоа што ми помогна, требаше со него вчера да снимаме, но вчера имав многу проблеми, односно зафатен бев и не може да снимам. Иначе овде се наоѓа мојата приватна организација на New City, така да сега ќе видиме што има овде. Да видиме, да видиме, да видиме. И да, тука не е мапирано ништо, да, не е мапирано ништо воопшто. За останато е место, значи не го правеле, не го користиме никој, така да кој сака на ДВ може да си направи организација на тоа место. А сега да продолжиме со читот и веќе 7 минути го користиме читот и не знам што да направиме, веќе да почнеме да летаме, да зимаме ганови преку чит, ама тоа ќе не кикне самиот сервер, овие повторно нема да не фатат. Значи, what the fuck се дешава, немам појма. Сега малце ќе го летаме повеќе вака и ќе закочиме за ако не ти некој рекон да не не акнат одма банче, но не знам, дечки, што е ова, дали нема администрација in gaming, што е, значи колку подолго време играме со чит, веќе 8 минути и никако да не видат, така да, така да, така да. Сега одиме телепортно и веќе да спавнуваме коли и да одиме бан, затоа што више се разочарав, за 8 минути уште не може да ме фатат. Тоа користиме чит, тоа е what the fuck срање малце, али нема везе. Значи, читерчиња, околу 10 минути гарантирано со чит можете да играте на ДВ. Сега ќе идеме Санта Марија Бич, ќе одиме овдека на кај Лос Сантос, затоа што таму има повеќе луѓе и валјда ќе не репорт некој, валјда да почнат да ни дадат рекон. Иначе која има скриптата за кога ќе ни иде некој рекон да ми пишува, сакам да ми ја дадете скриптата, затоа што ја немам, не можев да ја најдам нигде, ка многу е добра таа за сега кога користиме чит, за кога ќе ни оди некој рекон да знаеме, а сега овдека ќе ги палиме малце колите, на пример на овој сега ќе запалиме, F3, неќе, но ако го направиме C и F3 може. Вака, опа. Oh shit. Се килнав самиот, нема везе. Е, па сега кај нив треба да пишува fuck you kill или слично што е од античитот, така да ако и сега не ме фатат, ја одам да се фрлам од тераса, вие ќе гледате валјда клипов. Ајде, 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 што да правиме више, што е ова? Не, и ова количе го земаме, сега да го запалиме, а? Што викате, ајде ќе запалиме. Што бе, неќе да цркне? Ајде бе, гори. Гори бе. Гори бе. Моторот изгасен, повикајте механички сервис. Аха, овдека не може да пукне колата. Дечки, што да правиме веќе? Дај ќе одиме, ќе одиме, што ќе одиме? Ќе се топаме до играчи да идеме бар дали тоа ќе не фатат. Значи идеме F11, идеме, каде беше, телепорт или не, players, warp to players и сега ќе одиме до некаде таму. Овие се у ДХ, машала, машала. Е, до овој ќе се топаме цело време. Доколку ме гледа овој Марк Банано, поздрав на него, али кога ми рече кога требаше да ми пишам мајка ти е гола, али му пишав ја одозгора, само но нема везе. Може да се влезе, не може, заклучено, не може, заклучено. Е, сега, дечки, ова е последно, идам со соеби да шетам малце и да дочекаме бан, затоа што се разочарав, мислев дека е подобра администрацијата од порано, кој што беше, односно порано. Само еднаш влегов со чит, онака да видам само што како е, да се прошетам и не може да ме фатат и се дешава и сега. Така да одиме со чит, сега со соеби цело време да летаме. И ако не не фатат во рок од 15 секунди, стварно ја не знам што да кажам, така да, ајде пробуваме, еве, со соеби летаме. Овој хак не упалувам затоа што ќе ме кикне самиот сервер и сега летаме со соеби, со соеби уште летаме, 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 дечки, летаме. Го изгасиме соебите, сега летаме. Па, летаме со соеби, летаме цело време, дечки, никако да ме фати некој. Цело време летаме со соеби, никако никој да не ме фати, а веќе е 4 часа, значи мора да има администрација, дали си го вадат, дали не, не знам што е. Дали немаат и што добар античит, не знам што е, дали е на нив, не знам. Дечки, како што можете да видите, веќе минута летам со соеби, веќе пола минута, не минута со соеби. Не може да ме фатат, така да New City, односно, навикам на New City, дека цело време на New City играм. Dream World серверот, подобрете си администрација и античит, затоа што кој сака може да си влезе со читче и да си игра. Моја препорака е до вас. Така да тоа е тоа, дечки, за ова клипче, како што гледате, уште летаме, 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 летаме и не можеме да слетаме затоа што никој неќе да не планира. Летаме цело време и се шетаме и сегде. Така да, дечки, тоа е тоа за ова клипче, доколку се свиѓа овој нов серијал, оставете лајк, шер, сабскрајб и коментар. Предложите коментар некој сервер кој е почетен или некој асален сервер кај што може да се игра со чит, односно не може да се игра, но ние ќе тестаме како на овој сервер, така и на тој. Така да, како што може да видите, на Dream World ќе може да се игра со чит цело време. За останатите не знам, значи, али New City си е New City. На New City многу потешко може да се игра со чит, затоа што античитот е супер и администрацијата одма фаќа читери, така да, дечки, тоа е тоа, доколку ви се свиѓа ова клипче, ставете лајк, шер, сабскрајб, 100 пати го кажав истото. И се гледаме во наредното клипче. Поздрав!